Во склопот на струките кои што се изучуваат во Средното училиште на град Скопје „Марија Кири Склодовска“, спаѓа и струката на хемиско-лабораториски техничар, струка која што се изучува во склоп на хемиско-технолошката струка. Хемијата е голем предизвик за голем број од нашите ученици, па тука се запознаваат со нејзините тајни и начините како да се откријат нови производи и да се испитаат истите производи. Оваа струка опфаќа изучување на готов производ во процесот на производство, потоа го изучува технолошкиот процес кој што се случува во производството, а исто така и се прават хемиски анализи во голем број на хемиски лаборатории, како што се испитувања на вода, испитувања на голем број на производи од страна на прехрамбената индустрија, од страна на хемиската индустрија. Преку предметот учење преку работа извршуваат практична настава и во одредени компании, компаниите од фармацевската индустрија, компании од прехрамбените производи, компании кои што се занимаваат со производство на хемиски производи. По завршувањето на средното четиригодишно образование од оваа струка, учениците имаат проодност на голем број од факултетите, каде што се применуваат овие знаења со кои тие се здобиле и наоѓаат примена во голем број на хемиски лаборатории во сите тие институции каде што можат да работат. Го одбрав овој профил, хемиско-лабораториски техничар, затоа што ни нуди нови знаења, имаме често пракса, ни нуди нови знаења, можности за понатака во текот на образованието. А практичната настава се изведува во лабораториите во училиштето. Кога имаме практична настава, некогаш одиме и во други компании, на некои факултети. А во хемиско-технолошката струка, покрај профилот хемиски лабораториски техничар, за кој што зборуваше мојата колешка, се изучуваат и профилите техничар за козметички и хемиски производи и техничар за заштита на животната средина. Профилот техничар за козметички и хемиски производи е навидум сличен профил како и профилот хемиски лабораториски техничар, но тука во овој профил посебно внимание се дава на изучувањето на процесите на изработка на козметичките производи и хемиските производи кои што понатаму наоѓаат широка примена. Овие практични вештини учениците ги продлабочуваат преку предметот учење преку работа, каде што посетуваат компании, лаборатории кои што произведуваат, испитуваат и произведуваат козметички и хемиски производи. Овој профил на учениците им нуди голема можност во истакнување на нивната креативност за изработка на своји козметички производи, како и други хемиски производи, кои што понатаму наоѓаат широк пласман, нели, кон потрошувачите. Пред се, јас ја сакам премногу хемијата и козметиката и предизвиците што доаѓаат со нив и производството на хемиските производи. Мојот образовен профил е техничар за козметички и хемиски производи. Во него изучуваме како да направиме козметички производи, креми, лабела, кармени, работи од козметиката. Кога работиме во лабораторија, повеќе ми се допаѓа кога работиме со титрации или пак произведуваме некој козметички препарат. Учење преку работа имаме кај работодавачи и на факултетите имаме предавања, некогаш имаме предавања за води, некогаш идеме по производствени фабрики, каде што гледаме како произведуваат и како работи процесот на производство таму. Нашиот профил нуди квалитет, каде што ние учиме како да ги препознаваме типовите на кожа и кои хемиски и козметички производи нас ни одговараат на нашата кожа. Така да би препорачала сите да ги читаат суровините на производите, козметички или хемиски, за да знаат кои им одговараат на нив. Профилот заштита на животна средина е релативно нов профил во училиштето, а и во нашата држава. Пред се централно место во овој профил ја има екологијата. Ако ги погледнеме стручните предмети кои што се изучуваат во овој профил, како што се одржлив развој, обновливи извори на енергијата, контрола на отпад и слично, ќе видиме дека учениците се подготвуваат да работат во лаборатории кои што се еколошко-биолошки лаборатории, лаборатории каде што се врши испитување на храна, испитување на вода, на почва и сѐ што е во врска со заштитата на животната средина. Исто така, овие ученици изучуваат и еден многу интересен предмет, тоа е предметот форензички испитувања, кој што ги подготвува учениците, така да кажам, како да бидат подготвени да бидат претходници на форензичарите. По завршувањето на овој профил, учениците исто така имаат можност да се запишат на било кој факултет доколку сакаат, во зависност од тоа, нели, каде сакаат да ја продолжат нивната кариера, но исто така можат да се вработат во лабораториите каде што се бара ваков профил од ученици. Практичната настава најчесто ни се одвива во нашите лаборатории. Имаме и пракса преку лето, каде што може да работиме во некоја хемиска лабораторија, во некоја компанија. Нашите лаборатории се модерни и се опремени. По завршувањето на ова четиригодишно образование можам да работам во некоја од лабораториите, но би имала желба да одам на некој факултет. Во техничар за заштита на животна средина, во тој смер се изучува предмети блиску до хемијата и до екологијата. Аналитичарот кој го изучува тој смер треба да знае што ја загадува природата, но да знае и да го изанализира тоа и да открие нешто што ќе помогне за да ја заштитиме природата.